Александра Денковска, Гоцевска е новинарка која во моментов истражува дали меѓу функционерите има такви што се збогатиле многу повеќе од колку што пријавуваат дека заработиле. Но уште на почетокот наишла на пречка. Антикорупцијската комисија која е надлежна за анкетните листови јавно го објавува само актуелниот имот на функционерите. Ги немаме сите податоци, значи ние за да видиме колку дали се збогател, дали не се збогател, мора да знаеме со каков имот дошол на функција. Ти имаш каква состојба сега, немаш каква била претходно. Без податоци кои би требало да се јавно достапни, тимот на Нова ТВ бил принуден да ја следи процедурата во Законот за пристап до информации од јавен карактер. За нив тоа значеле 2 месеци чекање, за на крај повторно да не ги добијат сите анкетни листови. Антикорупционерите не им ги дале податоците за екс-министерот за одбрана Зоран Јолевски. Причината за одбивањето беше дека конкретното лице повеќе не било функционер и дека со тоа што они ќе ни дадат на нас анкетен лист за неговата имотна состојба во времето кога бил функционер, ќе се наруши неговата приватност. Се жалевме до комисијата за жалби по слободен пристап до информации, тие го потврдија решението на антикорупцијска комисија. Како е можно анкетен лист на поранешен функционер кој бил јавен додека бил функционер да стане тајна? Антикорупцијската комисија не покажа никаков интерес да објасни. Толкување добивме од Комисијата за заштита на правото за пристап до информации од јавен карактер, која се повика на 2 закона. Решението на Комисијата е донесено поајајќи од член 6, став 1, точка 2 од Законот за слободен пристап до информации од јавен карактер и имајќи ги предвид одредбите од Законот за заштита на личните податоци. А во Законот за слободен пристап, членот 6 дефинира кога Комисијата има право да одбие пристап до информација. Во него не се прецизира што се смета за заштитен податок. Такви одредби има во Законот за лични податоци, но случајно или не во својот одговор, комисијата не се повика на ниту еден конкретен член од тој закон, бидејќи таму никаде не пишува ниту збор за анкетните листови. Дека комисијата не требало да ја одбие новинарката Денковска Гоцевска смета и нејзиниот подпредседател Блери Мисени. Во конкретниот случај, тој гласал во прилог на новинарското барање, но бил надгласан со само 1 глас повеќе, бидејќи комисијата подолго време има само 3 членови, иако треба да бидат 5. На сеј час се меѓа лиѓет пар мројќен га корупциони, а те ашто шум децеден не ни трелте пес, кусот се листат анкетусе, дуат е јен публике пар опинионин е джар. За Блери Мисени, кријањето на податоците кои треба да бидат јавни е спротивно на целта за која е смислена институцијата во која работи. Кам влерсуар се опиниони ѓер дуат да ди пар функционарот се си кур ја немруар, цила ка чен пасурија тире, са ка чен пеше тире финансиаре дhe пас порфундими си чеште едhe me лиѓен е мброќен га корупционе, ко 30 дет, на фат преј 30 дет, аш пас порфундими та мандатите та функционарите, është i obliguar të paraqes pasurinë e tij të patundshme në Komisionin për Antikorrupsion. Дека анкетниот лист не може да биде личен податок, смета и поранешната членка на Антикорупцијската комисија Вања Михајлова. Поглед во комши и вели е доволен за да се види дека достапноста на анкетните листови е буквата А во антикорупцијската азбука. Словенија има и Црна Гора дека 2 години после тоа, и Србија, после завршување на мандатот, тие може да стојат на веб страната. Меѓутоа, имате едно добро решение со кое што и по завршување на мандатот, 2 години поднесуват анкетен лист. Значи, токму да види дека, знаете што се случува за време на вршење на мандатот, иако некој нели незаконски се збогатил, тој има да се прикажува подоцна. После завршувањето година-две. И токму кај нив е таа обврска и по завршување на функцијата да поднесува анкетен лист. Со цел комисијата и не само комисијата, јавноста да има увид. Според Михајлова, решението е во законски измени кои ќе гарантираат јавност и историски преглед на анкетните листови и кои нема да остават простор за слободни интерпретации. Но, вели Михајлова, потенцијалните измени не треба да завршат на анкетните листови, туку на се што е погрешно во борбата против корупцијата. Освен на смена на јавниот обвинител, јас во оние приоритетите на владата 369 не видов дека се предлага измена на Законот за спречување на корупцијата, со што би се изменили и критериумите за избор на членовите на ДКСК. И мислам дека треба да се зголемат и надлежностите на комисијата,
Ингеренциите треба да одат таму. Прво, она што УЕП го прави околу испитување на потеклото има тут, треба да се префрли кај комисијата. И надлежности да комисијата треба и мора да бара од надлежните органи, дури и кога врши контрола на анкетните листови, да и достават податоци, речеме катастарот или УЕП или царина, другите органи, со каков имот располага одредениот функционер, со цел да може или да споредува пријавената состојба и она што е вистинската состојба. Со ограничени можности, јавноста сама да провери дали и колку функционери несразмерно се збогатиле, побаравме податоци, што работат надлежните по службена должност. Конкретно, прашавме во Антикорупцијската комисија и во УЈП, има ли постапки за испитување на имотната состојба и што е епилогот од нив. Работа на Антикорупцијската комисија е да се грижи за навременоста и точноста на анкетните листови кои што ги поднесуваат функционерите. Но доколку најдат на нешто сомнително, тогаш можат да поведат и иницијатива до Управата за јавни приходи за чешлање на имотот на тој функционер. Управата за јавни приходи постапува по барањата на Антикорупцијската комисија, но во исто време може и самата да иницира постапка за проверка на потеклото на имотот на одреден функционер. Само Управата за јавни приходи е она институција која што може да побара замрзнување на имот, да донесе решение за наплата на дополнителен данок или пак да поднесе кривична пријава до надлежното обвинителство. Од Антикорупцијска не одговорија дека од почетокот на годината до Управата за јавни приходи во согласност со член 36 од Законот за спречување на корупцијата поднесени се вкупно 18 барања за поведување постапка за испитување на имот и имотна состојба. Поведувањето и водењето на постапката за испитување имот и имотна состојба според Законот за спречување на корупцијата е во надлежност на Управата за јавни приходи. Тргнувајќи од наведеното, во однос на вашите прашања, ве упатуваме да се обратите до Управата за јавни приходи. Од Управата за јавни приходи ни одговорија дека во последните 6 месеци во согласност со член 36 од Законот за спречување на корупцијата, УЈП има поведено вкупно 11 постапки за испитување на имотот и имотната состојба на избрани и именувани функционери. Сите започнати постапки се во тек и тие не може да бидат предмет на комуникација со јавноста во согласност со Законот за даночна постапка. Од тие причини ве молиме да се обратите до Државната комисија за спречување на корупција, која ја известува јавноста за превземените мерки и активности за нивните резултати. Сумирано, заклучокот од овој институционален пинг-понг е дека под лупа на институциите се вкупно десетина функционери кои потенцијално несразмерно се збогатиле. Но, не може да се знае кои се тие, дали дополнително ќе бидат оданочени или за нив има пријави до јавното обвинителство. Дали новинарите ќе откријат повеќе. Ние сега ќе се жалиме, ќе тужиме до Управен суд, затоа што сметаме дека причината со која што не одбивате тотално, не знам, смешно. У најмала рак. Ке се обидаме преку други институции да ги побараме имотната состојба на конкретниот функционер. Така да, има други начини, но ќе треба многу подолго време. Во изминатата деценија имаше неколку случаи во кои токму анкетните листови на функционерите беа основа за преиспитување на нивното богатство. Меѓу најекспонираните се случаите на екс-директорот на УБК Сашо Мијалков, кој во два наврати беше посочуван од опозицијата и од истражувачките новинари за несразмерно богатење или непријавување имот. Последниот случај во 2013-та, Антикорупцијската комисија и УЈП го затворија во полза на Мијалков, со објаснување дека разликата во два анкетни листа, тешко околу 700.000 евра, била само техничка грешка. Но и сведувањето на случајот на грешка беше возможно затоа што одредени лица водеа свој приватни историски архиви на имотните листови на функционерите, а не затоа што се на увид на јавноста како во многу демократски држави во светот.